Денешното интервју на телевизија Мега го посветуваме на осигурувањето и осигурителниот пазар во Република Македонија. Каква е состојбата со животното, каква е состојбата со неживотното осигурување и секако кои се правата и заштитата на крајните корисници. Денеска со мене во студиото на телевизија Мега е Зоран Стојановски од Советот на експерти од Агенцијата за супервизија на осигурувањето. Господине Стојановски, најпрво ви благодарам за времето кое го одвоивте и добро дојдовте во студиото на телевизија Мега. Добар ден, благодарам за вашата покана и поздрав до вашите гледачи. На самиот почеток, ајде накратко да ја представиме Агенцијата за супервизија на осигурувањето. Кои се надлежностите на Агенцијата? Агенцијата за супервизија на осигурување е независно регулаторно тело, кое што со главна ингеренција заштитата на осигурителниот сектор во Република Македонија. Пред се, вниз континуирана теренска и вонтеренска супервизија врши контрола на финансиското здравје на осигурителните компании. Значи, се секира за секоја полиса која што се издава од осигурителните компании во Република Македонија да биде гарантирана, односно, доколку се случи немил настан, компанијата да има доволно средства за да ја исплати штетата. Покрај финансиското здравје, Агенцијата за супервизија на осигурување има надлежност за изготвување на правилници, односно подзаконска регулатива во сферата на осигурувањето во Република Македонија, предлага измени на постоечката законска регулатива, односно Законот за супервизија на осигурувањето како матичен закон за Агенцијата за супервизија на осигурување и значи ги поднесува тие законски предлози за измени до Министерството за финансии. Покрај тоа, главна одлика и главна надлежност на Агенцијата за супервизија на осигурување е и заштитата на корисниците на услуги од осигурувањето. Значи, во сферата на правилниците, досега ги имаме донесено околу 39-40 правилници, имаме извршено континуирана едукација на чинителите на осигурителниот сектор, односно посредниците во осигурувањето. Значи, од крајниот корисник до топ менеджментот. Го лиценцираме менеджментот со самото формирање во 2009 година. Агенцијата пристапи кон изготвување на тие правилници, се со цел на зајакнување на контролната функција за граѓаните да може да имаат поголема доверба во секторот осигурување и да може да се чувствуваат спокојни дека средствата кои ги дале за купување на полиса за осигурување ќе бидат искористени за сервисирање на нивна штета. Значи, за таа цел, ние ги лиценцираме членовите на органите на управување во осигурителните компании, изготвивме подзаконски акт, ги задолжихме да пополнуваат целосни формулари со оглед на тоа дека да видиме кои се луѓе може да бидат членови на орган на управување, да задоволат одредени едукацијски критериуми и работоспособни критериуми, односно степен на искуство, за да може да бидат членови на орган на управување. Потоа, пристапивме кон едукација на посредниците во осигурувањето, тоа се популярните брокери и застапници, како крајни или прв допир со осигурувањето до клиентите. Значи, тие се луѓето кои што ги продаваат полисите, и со цел за подобро запознавање и подобра едукација, ние организирахме специализирана едукација за тие брокери и агенти со цел подобро запознавање на производите и подобра презентација на сите и управување со ризици на сите корисници на услугите осигурување. Инаку осигурителниот пазар во Република Македонија е сочинет од 15 друштва за осигурување. Од тие 15 друштва за осигурување, 11 се во сферата на неживотното осигурување, додека 4 работат во осигурување на живот. Имаме 33 брокерски друштва и 14 друштва за застапување. Имаме лиценцирано околу 480 брокери, посредници и околу 900 застапници во осигурување. Значи, сето тоа е дело на една мала агенција, 30 луѓе, формирана е 2009 година, како најмлад независен регулатор во Република Македонија. Меѓутоа, за ова кратко време направени се многу работи, односно, низ
Предходно наведеното може да се заклучи една широка плејада на дејства кои што се случуваат во една така мала агенција, се со цел на заштита на корисниците на осигурителни услуги. Пред да продолжиме со останатите теми, токму на темата заштита на крајните корисници, односно оние кои веќе ги имаат тие полиси на осигурување, како Агенцијата за супервизија на осигурувањето помага во заштитата на корисниците и еве можеме ли да заокружиме од некоја бројка колку може би представки стигнуваат до Агенцијата на годишно ниво? До Агенцијата во првите години, кога веќе бевме многу поактивни, кога се создаваше агенцијата и кога почна да се работи на свесноста дека постои една агенција која што ги заштитува луѓето во сферата на осигурувањето, стигнува и по повеќе од 200 представки. Сега, бидејќи и осигурителните компании, додека и крајниот корисник на услугите, веќе знаат што може да очекуваат од осигурителната компанија. Имавме голем јас меѓу тоа што се очекува, дека е осигурано и тоа што вистински е осигурано. Значи, затоа имавме голема разлика и многу поголем број на представки. Сега веќе и осигурениците, меѓутоа и осигурителните компании веќе самите ги хендлаат тие работи. Затоа имаме околу 100 представки во текот на годината. Имаме во сферата на заштитата на потрошувачи, како што спомнав, имаме направено правилник во кој што е детално опишано постапката како клиентот може да дојде до агенцијата за супервизија и кога треба да поднесе представката, односно треба да бидат исполнети законски и подзаконски услови, мора директно да пријави штетата во осигурителната компанија, треба да добие одговор во законски рок од осигурителната компанија, доколку не е задоволен од одговорот повторно се обраќа до компанијата, значи мора да имаме второстепена комисија која што одлучува во самата компанија, дури после тоа, ако е незадоволен, го поднесува приговорот до агенцијата. Во тој момент го покануваме да ги достави комплетното досие, каде што го разгледува тим од луѓе во самата агенција, го повикуваме да се произнесе и осигурителното друштво, значи да ги видиме и неговите ставови. Затоа велам дека сега имаме помалку бидејќи и осигурителното друштво ги знае веќе кои му се овластувањата. Не секогаш е само клиентот во право и не секогаш е само осигурителното друштво во право. Секој е случај за себе и секој бара посебно внимание и детални анализи и од страна на агенцијата, меѓутоа и од осигурителните друштва, бидејќи во полисата е строго наведено што е вклучено, односно, што се вклучува таа полиса, со кои ризици се управува во таа полиса. За таа цел, велам, спроведовме континуирана едукација на агентите и на брокерите со цел подобро да бидат запознаени корисниците на услугите, за да може да знаат со што они вистински располагаат. Заради тоа е во ова веќе втора година, бројката се намалува на поднесени пријави до агенцијата, што се должи исклучително на повисокиот степен на развој на осигурителниот сектор во Република Македонија. Каква е моменталната состојба со осигурителниот пазар во Република Македонија? Како можеме да ја оцениме оваа 2016-та која е веќе завршена? Па, еве, последните бројки за 2016-та, уште една исклучително успешна година за секторот осигурување во Република Македонија. Значи, да, во финансискиот систем, осигурителниот сектор учествува со отприлика 4%, што е исклучително малку, значи станува збор за релативно неразвиен или ниско развиен финансиски чинител во финансискиот систем. Меѓутоа со огромен потенцијал. Зашто велам дека имаме огромен потенцијал? Заради тоа што сите играчи кои што се присутни на осигурителниот пазар се од реномирани странски групации. Имаме само од овие 15 осигурителни друштва, само едно е во собственост на македонски во македонска собственост. Додека другите се репрезенти на странски осигурителни групации. Затоа велам дека странците веќе го препознаа осигурителниот сектор како голем потенцијал каде што би имало можност да се расте, да се развива и
да расте, да се развива и нормално да, да има резултати и за самата осигурителна компанија. Низ бројки тоа би изгледало дека имаме 3,50% пораст во осигурувањето на неживот, 17,32% во осигурувањето на живот. Или 5,34% имаме пораст на осигурителниот сектор во Република Македонија. Додека во делот на договорите имаме, ако 3,5% растеше бројот на премијата во неживот, со 7,5% расте бројот на договорите. Значи имаме поголем број на продадени договори, додека па во осигурувањето на живот, ова најмногу радува, имаме 58,16%. Значи се повеќе граѓани ја гледаат предноста и гледаат подобрување во производот и се повеќе се одлучуваат да купат осигурување на живот. Подигната е свеста за осигурувањето на живот? Апсолутно е подигната свеста, меѓутоа не е само свеста подигната, туку подигнато е и нивото на конкуренција. Подигнато е нивото на нови производи кои што се вклучуваат во осигурувањето на живот. Подигнати се и другите чинители, кои се тие банките кои што се активно вклучени во целиот процес и тоа многу во популярното банково осигурување. Во моментов имаме само 3 банки, меѓутоа низ степенот на едукација веќе поминуваат уште 2 банки, за што значи дека за скоро време ќе имаме уште поголема понуда на осигурување на живот пред се, меѓутоа после тоа и на осигурување на живот низ банкарскиот канал. Во секаде во високо развиениот свет и во земјите членки на Европска унија, каналот банка осигурување е еден од најпознатите канали за продажба на полиси за осигурување. Споменавме дека осигурувањето на живот е во подем и нели се очекува и во наредните години да расте бројот на вакви полиси, меѓутоа каква е состојбата со осигурувањето на живот? Имотното осигурување. Имотното осигурување е интересна категорија. Во целиот изминат период расте. Расте и тоа, учеството само е 19% во вкупната бруто полисирана премија, што значи многу. Големо е учеството во целокупната премија. Меѓутоа, ако погледнеме кои делови се осигураат и што влегува во тоа имотно осигурување, каде е тука домаќинството, колкава е понудата и колкава е побарувачката за одредени производи, некои работи се многу позитивни, меѓутоа имаме и многу негативни работи. За волја на вистината, прво и основно треба да го истакнеме дека корпоративниот сектор или предприемачите во Република Македонија се на доста задоволително ниво и нивната свесност за осигурување е доста висока. Што значи тоа? Дека го препознаваат ризикот и се справуваат со него со купување на полиса на осигурување на одимот. Меѓутоа, мора да го истакнеме фактот дека осигурувањето на домаќинство во Република Македонија е на поразително ниско ниво. Иако стопките на раст се големи, иако расте од година во година, степенот на раст не го задоволува тоа што е осигурано. Значи, станува збор за под 10% осигурени домаќинство во Република Македонија. Зошто е поразително? Затоа што, ако го земеме и фактот дека банките како активни чинители за развојот на имотното осигурување врз основа, значи не може да добиете стамбен кредит од банка доколку не немате полиса, имотна полиса. Доколку ги исклучиме и нив, јасно е значи колка би била бројката на осигурени домаќинства во Република Македонија. За жал, мора да истакнеме несвесноста, меѓутоа комплексен е проблемот, значи не е само проблемот дека ние не знаеме, туку и понудата, односно понудата од врата до врата, понудата на секое домаќинство недостасува. Ако се подсетиме што се случуваше пред десетина години, како банките ги имплементираа картичките и како банките пристапуваат до секој поединечен корисник, кога вие не можевте да отворите било каква страница на вестник или било во вашето поштенско стандаче, во секој момент пристига по една-две промоции од некоја банка,
во тоа недостасува во осигурувањето во моментот, поготово за имотното. Останува како отворено поле за повеќе работа и секако поголема промоција. Го споменавте корпоративниот сектор. Пред околу 2 или 3 години имавте една изјава дека токму странските директни инвестиции ќе донесат една ренесанса на осигурителниот пазар. Каква е моментално состојбата? Во изминатите неколку години имавме доста странски директни инвестиции во нашата земја. Го раздвижија ли тие осигурителниот пазар? Апсолутно. Тие се главните виновници што имотното осигурување расте. Значи, тие го препознаваат и знаат дека управуваат со тој ризик. Заради тоа, не можете да најдете апсолутно една странска инвестиција да не е осигурана. Еве, да се потрудиме да побараме, не можеме да најдеме. Лошото е што ние се уште. Проблемот не е од вчера, значи тоа е и историски, и културолошки. Во минатиот систем, бидејќи ние сега предолго сме нели во трансформација и во транзиции, предходниот систем не беше толку одамна, се беше осигурано. Меѓутоа, беше осигурано на некој поинаков начин. Ние не ни знаевме дека сето тоа било осигурано и дека се некој треба да плати. Е, сега, ние самите кога денес управуваме со собствените ризици и не сме свесни на крај на денот со што се управуваме и дека каде се може да се случи. Што е лошото? Што полисата за осигурување е едно парче хартија. И доколку ви кажам дека управувате со ризик да настане земјотрес или немил настан, или пожар, или поплава, а јас ви давам само едно парче хартија, мислам, прво е бариерата и културниот шок, кој што го кажувам кај нашиот народ, дека ние едноставно не сме навикнати. Овие изминати неколку години се случија сериозни штетни настани, кои што одеа во насока на тоа да се зголеми свесноста за... И, значи, научивме низ проблеми, дека имаме апсолутна потреба. Ние го доживувавме. Реа ли овие немили настани кои се случија? Имавме пред 2 години поплави во Пелагонискиот регион, минатата година ги имавме Стајковци и Тетово, имавме земјотреси. Влијае ли тие на подигнување на свеста за осигурување на домакинства или пак еве на земјоделски посеви, фарми и слично? Во моментот да. Значи, моментално тоа е проблемот, што ефектите се моментални. Во моментот ќе се одлучат и ќе имаме зголемување во тие месец, 2-3 и после тоа сето тоа спласнува. Затоа велам дека историски и културолошки се. Ние немаме историја во осигурувањето, немаме историја во управувањето со ризици, дека ние управуваме. Тоа е за нас нешто ново. И нас, кај нас луѓето не умираат, нели тоа е непопуларно, меѓутоа тоа е таа изрека која што секогаш важи. Кај нас е осигурувањето трошок. Не, осигурувањето не е трошок, осигурувањето е управување со ризик. Тоа е апелот до сите, осигурувајте се, не за да ги направите осигурителните компании богати, заради управување со собствениот ризик. Да, чашава ќе падне, да ќе се скрши. Може би нема, може би денес нема, меѓутоа утре ќе се скрши. Што правиме тогаш? Како ќе ја надоместим? Значи, е проблем, да, ви давам само парче хартија. Управуваме со парче хартија. Ама тоа не е вистина. Вистина е дека управуваме со ризик. Значи, ризикот е тој што кој не води. Основно е да се знае дека мора да бидеме осигурани, задолжително е осигурувањето, само на возила. Сето другото е доброволно. Значи, доколку јас управувам со ризиците, треба да знам што се треба да вклучам како активен чинител на ово општество, ја треба да знам дали треба да го осигурам станот, дали своите деца, дали од незгода да ги осигурам вработените кои што работат кај мен. Ме разбирате? Значи, имаме шилаго, патуваме сите. Дали треба да се осигураме на тоа патување? Одиме во странство, излегуваме. Треба ли? Значи, имаме многу потенцијал во самото осигурување. Меѓутоа, апсолутно, затоа реков дека е историски и културолошки. Едното е дека самите не сме свесни, меѓутоа друга страна е и степенот на развој на осигурителните компании на тоа ниво и на тој степен, што не е пристапноста толку голема, производите не се прилагодени кон секој поединечен чинител, така да малку е покомплексно и не може сето тоа да биде изодено низ 1, 2, 3 или 5 години. Осигурителните компании постојат со историја повеќе од 200 години и се уште се активни.
најмало ниво на пропадање на, на ниво на сите бизниси на свет е во осигурителните компании. Значи, тие што се востановени пред 200 години и ден ден не страдат. Нивото на адекватност, нивото на капитал е секогаш како што треба. Значи, тука оваа агенција во Република Македонија постои за заштита на корисниците, да гарантира и е гарантна сигурност дека осигурителната компанија, доколку го превземала ризикот за земјотрес, поплава или, ето, имавме немил настан, падна хеликоптерот на МВР, така, се обештети. Значи, се обештетија 6 милиони евра, се обештетија фабрики, се обештетија луѓе кои што имаа вистински осигурување. Значи, осигурителните компании се здрави и сигурни. И имаат капитал за да исплатат секоја поединечна полиса која што е преземална по собствениот портфел. Пред малку ја начнавме темата за осигурување на земјоделските посеви и фарми и верувам дека во овој регион, во Белагонискиот, каде што сме ние како телевизија Мега гледани, доста интересно е да се зборува заради тоа што земјоделците тука пред 2 години претрпеа штети на земјоделските посеви, имаше доста угинати животни, а од тогаш наваму сме биле многу пати присутни на трибини кои се организираат да се советуваат земјоделците се повеќе да го користат ова осигурување, има помош од страна на државата во однос на ова осигурување, меѓутоа, дали земјоделците веќе станаа свесни и ја користат оваа можност? Апсолутно да. Апсолутно да, имаме зголемување на процентот на учество на земјоделските стопанства и поединечни земјоделци во бруто полисираната премија и во осигурувањето. Меѓутоа, секогаш постои нели едно меѓутоа, не докрај искористена предноста која што и државата ја препозна и ја субвенционираше со 60% е стимулирано земјоделството. Ние како агенција за супервизија заедно со агенцијата за поддршка на земјоделието заеднички одевме низ сите земјоделски региони се со цел да се промовира дека има кој ќе ги заштити нивните посеви, дека треба да се осигураат и дека не треба после случајна евентуална штета да се оди пред влада и да се бара пари, туку имаме производ специализиран само за таа намена. Имаме и за точарство, имаме и за земјоделство, за сите култури посебно. Државата ги дава како помош. Зголемувањето во првите години беше исклучително големо. И ден денес е се уште големо. Радува фактот што индивидуалните земјоделци се повеќе го препознаваат тој тип на, на производ и ги исклучуваат договорите. Меѓутоа се јавува друг тип на проблем. Што е тоа, во изминатите 2 години беа исклучително лоши за земјоделство и за сточарство. Односно, голем број на штети се случија. Се случија во изминатите 2 години. Така да се случува тоа да осигурителните компании ја реструктураат својата политика и ги ревидираат своите ценовни политики. Што значи тоа дека на одредени одредени сорти, одредени земјоделски култури, одредени животни, кои што се осигурани, може да бидат по воиднина осигурани или по повисока цена, или во друга компанија. Зависи, некои одлучуваат да продолжат по различни цени, некои одлучуваат да престанат со осигурување. Меѓутоа, радува фактот што се повеќе осигурителни компании го нудат во собствениот портфел земјоделското осигурување и се уште ја препознаваат шансата во тоа, бидејќи ние, нели на крај на денот сме земјоделски ориентирана земја, која што да, многу инвестира, самата држава многу инвестира во земјоделското производство, во новини, субвенционира и производството, и откупот, и осигурувањето. Значи, сите активно учествуваме во тоа, така да, да се со цел за да се подобрат условите за стопанисување во земјоделството, така да радува фактот што се зголемува, меѓутоа се уште не е на задоволителното ниво. Од сите овие различни аспекти можеме да заклучиме дека од година во година се
зголемува интересот за осигурување, без разлика на кое поле станува збор, и се надеваме дека нели во иднина ќе продолжи по истиот тренд. Меѓутоа, она што несомнено како тема не може да се избегне во последниот период е ова ситуација во која Република Македонија се наоѓа, политичка, институционална криза или како веќе и да ја наречеме, влијаеше ли тоа врз осигурувањето? Пред малку ги соопштивме резултатите. Значи, резултатите од секторот осигурување се, можеме да кажеме, со оглед на тоа во какви услови стопанисуваме, одлични. А дали ќе беа подобри? Да, сигурно ќе беа подобри. Зошто? Затоа што многу странски инвеститори пред се одлучија да или одлучија или се на стендбај со нивните одлуки ги пролонгираат да, своите така, одлуки. Ги пролонгираат одлуките, така да дали имаше простор за повеќе? Сигурно. Меѓутоа, резултатите се апсолутно одлични во секторот осигурување. Се разбира дека ќе беа подобри доколку условите беа нормални. А за волја на вистината, ние веќе неколку пати најавувавме инвестиции во секторот осигурување, значи дополнителни, од странски реномирани групации, кои што ги искажаа своите намери за формирање на компанија. Меѓутоа, еве, ние и цела 2016-та, кажахме, луѓето дојда, направија се, чекаме да поднесат документацијата. Фактот е, значи, дека бројките се одлични, меѓутоа ќе беа и уште подобри. И на самиот крај можеме овој разговор да го заокружиме со објавување на некои новини кои се планираат на осигурителниот пазар и секако кој е предизвикот за оваа 2017 година. Па вака, како предоминантна автоодговорност, држава за осигурителен пазар, значи во осигурителниот пазар автоодговорноста учествува со повеќе од 40%. Заедно со каското стигаме скоро до 50%. Значи 50% од осигурителниот портфел е автоодговорност, а се уште не е покриено се. Значи се уште имаме неосигурани возила, иако заедно со Министерството за внатрешни работи и со Националното биро за осигурување работиме на тоа да дојдеме малтане да нема неосигурано возило на нашите улица и патишта. Е сега, тоа е еден од предизвиците со кои што ќе се соочиме. Затоа почнувам од најголемата, каде се предизвиците за 2017-та, па и понатака. Значи, автоодговорността е еден од предизвиците да ги регистрираме и да ги осигуруваме сите возила во Република Македонија. Имотното осигурување, рековме, значи, огромен потенцијал, меѓутоа, зависи од двете страни, и од продавачот, и од купувачот, значи и од понудата да стигне до крајниот корисник, а и од крајниот корисник да препознае ризикот со кој што се соочува. Животното осигурување можеме апсолутно со гаранција да кажеме дека во наредните 5 години ќе биде звезда на хоризонтот за осигурителниот сектор и дека во наредните 5 години се загарантирани двостепени стапки на раст во секоја наредна година со се поактивното вклучување на банките во овој дел од бизнисот. Друг потенцијал е здравственото осигурување. Значи, со измените на законот во 2015 година, за прв пат се отвори просторот, осигурителните компании врз основа на доброволното здравствено осигурување да земат се поактивно присуство во овој сегмент. Се уште се очекуваат дополнителни законски измени и релаксирање на Државниот фонд за здравствено осигурување, каде што се поголем дел би се преземал од страна на осигурителните компании и нивното поактивно присуство би значило се поголем развој на овој дел од бизнисот. Друго што би можело да се спомне, значи земјоделското осигурување во секој случај се очекува понатамошен раст и развој и нормално се поактивно присуство на земјоделско осигурување. Исто така може да ги спомнеме како новини осигурување од сајбер ризици и осигурувањето на дронови. Сега дроновите се многу интересна категорија во овој. Поактивни, поактивни. Така е, ги имаме насекаде, меѓутоа во недостаток на законско решение заедно со Агенцијата за цивилно воздухоплоство, која што е во подготовка и припрема на
законски измени, заедно со НИФ и со осигурителниот сектор, значи мора да се најде начин како да ги ставиме под контрола, а да бидат од друга страна осигурани, бидејќи во моментов имаме и професионални фотографии и се поактивно учество на дроновите во сообраќајот, а немаме ниту една компанија која што врши осигурување на без разлика, тоа може да биде и на самиот дрон осигурување, меѓутоа штета доколку падне дрон на земја би била исто така многу голема и кој ќе ги сноси последиците од сето тоа. Сајбер ризиците исто така се еден голем предизвик на светско ниво, значи атак на компјутерски системи, располагање на датабаза на софистицирани компании, кај нас тоа може да бидат банките, е нешто што е многу познато и нешто со кое што треба да се справиме во догледна иднина. Така да, тука се некои од сегментите кои што се сигурно новина која што ќе се јавува во осигурителниот сектор. Осигурителниот сектор сам по себе е една брзо движечка материја и која што низ текот на годините се развива и прогресира, значи до пред две години немавме дронови или немавме компјутери до пред известно време, па сега управуваме со сајбер ризици. Меѓутоа, еве утре може да стане збори за автономните возила од типот на Тесла, како тоа ќе влијае на целиот осигурителен сектор, што ќе правиме со тие автономни возила кои што сами се управуваат, така тогаш нема да ни треба, тие знаат самите каде одат, каде си тргнал, го задаваш која ќе биде улогата на осигурувањето, меѓутоа тогаш се поставува, треба да се сврти на другата страна, приказната, па на тој што ги произведува тие возила, доколку па вистински се случи некоја незгода, тогаш ќе биде од многу посериозни карактери, така да осигурувањето секогаш ќе има, односно управувањето со ризици секогаш ќе го има, а тоа е апсолутно поврзано со осигурувањето. Широко поле на работа кој има тенденција и понатаму и понатаму да се проширува и голем број на предизвици за 2017-та, се надевам дека ќе бидат остварени сите овие бројки кои ги имате зацртано, па ќе имаме можности повторно да ги сумираме. Ви благодарам за вашето гостување. Ви благодарам за поканата, ми беше задоволство. Почитувани гледачи, тука е крајот на уште едно интервју на телевизија Мега. Слушнавте за состојбата со осигурителниот пазар и секако она што ќе биде новина и предизвици за ова 2017 година. Ви благодарам за вашето внимание.